За утре Пехчево се подготвува да ги пречека атрактивните светски улични уметници во рамки на единствениот уличен фестивал од ваков тип, Баскерфест. Ова е втора година како овој атрактивен стрит арт фестивал се одржува во Пехчево. Еве новина, ќе имаме малку повеќе учесници, измислувавме да имаме повеќе, тие ги посетуваат сите градови во Македонија, кај нас се договоривме да бидат на 9-ти, ќе имаме одење по жица, ќе имаме голтачи на оган и сите други нивни атракции кои што ги изведуваат. Новиот предизвик доаѓа со фантастичните настапи во комбинација на бројни магионичари, акробати, музичари и извонредни таленти. Пехчевци ќе можат да уживаат во жонглирањето со оган, магионичарски трикови, познати позитивни вибрации од Баскерфест пречекани и преку музика во живо, на познати музички бендови, групи на улични театри, пантомима перформанси и многу други активности кои го прават овој фестивал вистински сплет на културни, уметнички и забавни содржини. Главната точка на забава годинава на Баскерфест во Пехчево ќе биде познатата атракција Одење по жица. Инаку овој караван е пред најава на овогодинешното јубилејно пето издание на фестивалот на дувачки оркестри, кој започнува ден потоа на 10 јули.